Пленарна седница на Регионалната стопанска комора со седиште во Битола во присуство на голем број стопанственици, на која беа сумирани состојбите и можностите на стопанството во Битолскиот регион. Денеска имаме пленарна конференција на стопанството од Битола, покрај нашите секојдневни проблеми кои како економија, стопанство ги имаме и ги работиме и квалитетно, сепак Битола, стопанството сметаме дека е регија со најголем пораст и тоа се потврди во овие 6 месеци. Пелагонија имаме зголемен 2-3% извоз. Една од темите на која денеска се разговараше беше и врската помеѓу образованието и стопанството. Продлабочување и интензивирање на соработката помеѓу универзитетот и индустријата, се со цел да детектираме заеднички проблеми кои што ги тангираат стопанствениците од една страна и како ние како академска заедница можеме да излеземе во пресрет преку овозможување на нашите студенти на стекнување на оние потребни знаења и вештини со кои би биле поконкурентни на пазарот на труд и би одговориле на предизвиците и потребите на стопанството. Современите текови на економијата и примената на современата технологија, како врска помеѓу претприемништвото и науката, исто така претставуваат темел за одредени програми во образовниот процес. Години наназад проблематиката на претприемништво се обработува, меѓутоа јас би рекол од теоретски аспект, тој практичен импут некако е запоставен и сакаме на некој начин тој мајндсет, односно свеста, менталната матрица, посебно на младите луѓе, да ја колку што можеме ја измениме во насока на тоа да можат да се пронајдат како млади претприемачи во духот на современите трендови, значи динамичното време и опкружување. Насочувањето на студентите кон решавање на актуелната проблематика во индустријата е еден од приоритетите на универзитетот, истакна Миленковски.